За жал, не има сѐ помалку и ова е колективна одговорност. Секој треба да превземе дел од оваа одговорност. Ова е ваша одговорност. Затоа што оваа држава не ја снемува затоа што на Петре, Африм и на не знам кој им текнало дека сакаат да идат да живеат у Западна Европа или у Америка, у Австралија, туку затоа што сте ги оставиле без парче леб, сте го уништиле системот, сте ја загрозиле нивната живот и безбедност, значи нивниот и животот и безбедноста на нивните деца. Значи овде луѓето не си одат заради тоа што се колективно неодговорни. Одговорноста е ваша, на политичарите, кои што 35 години мами јебавте на оваа држава и на народите кои што живеат во оваа држава. И го испустивте и Радовиш, и Дебар, и Тетово, и Гевгелија, и Дојран. Значи, шајка не оставивте. Од крадење, од лажење и од манипулирање и создавање една општа психоза дека треба некој друг да мразиме, ама тој некој друг да не биде вие, кој што ја водите оваа држава у пропаст. Ти, друже, немаш решение. Не знаеш и не сакаш и тебе тоа воопшто не те интересира. Не е колективна одговорноста, ваша е. Што ти, друже, си направил за оваа држава од кога си влезен у политика? А во политика си од 2008. За што те плаќаме 2000, 3000 евра месечно?